тогашне била витална и во полна форма. Во последниве години е на апарат. Мислам дека ова сега што се случува со Кежаровски и се што ни се случува во последниве месеци е време да се соочиме со реалноста. Дека слободата на изразување во оваа земја е мртва. Мртва е исто како што професионално се мртви колегите кои што работат во контролирани медиуми и за жал мртва е како што некои незини поборници се физички мртви. Затоа ви се обраќам и ве молам во почит на убиената слобода на изразување да молчиме, да дадеме едно минутно молчење. Денеска ние дојдовме тука да го изразиме нашето незадоволство од продолжувањето на притворот за нашиот колега и да повикаме на разум, ако уште остана разум во оваа институција. Одлуката за продолжување на притворот за нас е скандалозна, затоа што е во спротивност со Уставот, и законите на Македонија. Не постои ова одлука, исто така и дрска, затоа што сака од новинарите да направи монструми. И тие суди што денеска, вчера, подпиша одлука за продолжување на притворот, знаат дека Кежаровски, нашиот колега, нема да избега. Затоа што, ако сакаше да избега, тоа можеше да го направи во изминаните 5 години. Тие многу добро знаат дека колегата Кежаровски нема таква материјална финансиска состојба за да избега и да живее надвор од земјата. Ние новинарите, ни Кежаровски, не сме монструми да ги оставиме нашите фамилии дома без финансиска, без средства за екзистенција, а ние да, за да ја спасиме нашата кожа да избегаме од земја. Такви новинари во Македонијата нема. Одлуката покажува дека во Македонија слободата на изразувањето е во милост и немилост на арбитрарни одлуки од судот и од политиката. Ние денеска дојдовме тука да се солидаризираме со колегата и на овие институции да им кажеме дека ако имаат намера да не исплашат, не успеваат во тоа. Не за тоа што сме многу храбри, туку за тоа што вистината, правдата е на наша страна. И да им кажеме дека нема да престанеме, нема да не одвратат од намерата гласно и јасно да ги кажуваме работите во Македонија. Дека слободата на изразување во Македонија е загрозена, и ќе ги повикаме, и вас ве повикувам. Вашата работа како новинари да продолжите да извршите така како што вие сметате дека треба да извршите. Да бидете во служба на јавноста, без разлика на притисоците, без разлика на заканите што доаѓаат од институциите. Во една демократска земја, разновидноста на мислењето, слободата на изразувањето се клучни вредности. Ние во Македонија градиме систем каде што се унифицира, се воведува едноумие. Тоа е намерата што со вакви одлуки сака да постигне судот. Немаме намера да се откажуваме од нашата кауза. Македонија е европска земја и така ќе остане без разлика на напорите и желбите на некои глави во Македонија. Значи, во име на иницијативниот одбор за ослободување од притвор на новинарот Томислав Кежаровски, сакам да упатам две пораки. Првата порака до нашиот колега Томислав Кежаровски, кој се наоѓа во притвор и кој во моментов штрајкува со глад, бидејќи неговата психичка и физичка состојба е влошена, губи килограми, лошо се чувствува, е под некаков надзор лекарски постојан. Значи, го молам во име на иницијативниот одбор да го прекине штрајкот со глад, затоа што најважно е неговото здравје, неговиот живот и благосостојбата на неговото семејство и на неговите најблиски. Нам ни треба Кежаровски жив и здрав да се врати и заедно да ја продолжиме нашата професионална работа и обврска за што ја имаме како медиум пред општеството и пред јавноста.
А на начинот со продолжување на штрајкот со глад, тој може само да си го влоши на таму своето здравје и не дај Боже да дојде до најлошото, а на тој начин нема да успее да предизвика ниту една институција да ја промени одлуката. Од тие причини сметаме дека штрајкот со глад веднаш нашиот колега треба да го прекине. И втората порака што сакам да ја упатам е до политичките институции на Република Македонија. Сега пред се зборувам до највисоките државни институции, значи за председателот на Република Македонија, за владата на Република Македонија и премиерот на Република Македонија, вклучително и надлежните министри. 20 години во Република Македонија се обидуваме да изградиме независни институции на судство, органи на прогонот, обвинителство и полиција. Сметам дека после 20 години можеме да констатираме дека изградбата на тие институции отишла премногу далеко и дека дојде време кога политичките институции треба да се вмешаат во независноста на судството и да реагираат заради заштита на слободата и на човековите права. Мислам дека судот, обвинителството, полицијата, органите на прогонот го прекршуваат законот, ги пречекоруваат своите овластувања и време е политиката да интервенира. Значи, цело време се бориме за немешање на политиката во судството, но овој пат, ова е момент кога сметам дека владата, премиерот Груевски, председателот Иванов, треба јавно да ги повикаат институциите на системот да го штитат законот, да го прекинат притворот за новинарот Кежаровски, за да на крајот на криштата, за да го спасат неговиот живот, но и да спасат нешто повеќе, да спасат угледот и имиџот на Република Македонија во светот, да се обидат овој кадиско спахиски султански систем на судство, полиција и органи на прогонот во Македонија да го вразумат, и тоа би бил мојот последен повик и апел до институциите на државата и на системот.